Од притвор во судница, со лисици на рацете, екс-министерот за внатрешни и пензионираниот екс-директор на Бирото за јавна безбедност Митко Чавков беше спроведен во Кривичниот суд за да сведочи за случајот тортура. На најголем дел од прашањата на обвинителот Љубомир Лапе, тој кратко одговараше дека не се сеќава во детали за апсењето на Љубе Бошковски во 2011 година, иако во тој период Чавков бил началник на Одделението за организиран криминал. Чавков сведочеше дека не се сеќава ниту дали тој ја дал наредбата за приведувањето, но и дека тој не контактирал со обвинетите Сашо Мјалков и Ивица Анчевски. Како началник за организиран криминал наметнав практика секое дејство што го презема одделот, секоја информација и за секое развивање на информацијата за одредено кривично дело, да се приклучи претставник од Обвинителството за гонење на организиран криминал и корупција. Не се сеќавам дали сум учествувал во апсењето на Бошковски, ама тврдам дека во секој случај документирано е сè. Се сеќавам дека имаше посебни истражни мерки за Љубе, ама релацијата беше истражен тим, јавен обвинител кој раководеше со истрагата. До спроведувањето во судница Чавков не знал дека е повикан во својство на сведок. На почетокот на рочиштето, додека на записник се внесуваа неговите лични податоци, тој два пати повтори дека е Македонец, државјанин на Република Македонија, а не на Република Северна Македонија. На прашањето на обвинителот Лапе како се чувствува, Чавков одговори дека се чувствува одлично. Инаку тој е во притвор за настаните од 27 април. Во тортура, поранешниот директор на УБК Сашо Мијалков и уште шестмина припадници на Алфите се обвинети за нечовечно постапување и омаложување при апсењето на Љубе Бошковски во тогашната истрага за незаконското финансирање на изборната кампања.